Интегративците те ги оценувале македонските партии за формирање на владино од несебични мотиви. Така барем тврди партискиот портпарол Бојар Османи, коментирајќи ги повиците да се освојат повеќе гласови за да се избегнат уцените од ДУИ, кои 18 години беа коалициони партнери во сите влади. И сега и двете македонски политички партии повикуваат на кај граѓаните на 61 пратеник за да ДУИ не ги оценува во идната влада. Ако оценување е потребата од решавање на спорот со името и отварање на патот кон НАТО, ако оценување е потребата за подпишување на договорот со Бугарија, ако оценување е потребата од донесување на законот за јазици со цел релаксирање на меѓуетничките односи и создавање на инклузивна држава, да, ДУИ оценуваше, но никогаш за себе, никогаш за партијата, секогаш за интересот на граѓаните, секогаш за потребата државата да оди напред. Османи не очекува предизборната коалиција на СДСМ и БЕСА да го намали нивниот број на пратеници. Иако ја смета оваа коалиција за непринципијална, не ја исклучи можноста постизборно да коалицираат со овие две партии. Но политичките калкулации ќе се прават по објавувањето на резултатите од изборите. За СДСМ не доаѓа предвид само коалицирање со ВМРО-ДПМН. Сите останати опции се исто така отворени. Од најголемата опозициска партија пак велат дека се мали шансите за предизборна коалиција со партија на албанците, додека постизборно е можно се. Преговори водат и традиционалните сателит партии околу владеачките партии, што би можело да доведе до ситни прегрупирања пред и по изборите. Алијанса за албанците и Алтернатива веќе ја официализираа предизборната коалиција, а неколку помали партии како Левица и Интегра најавуваат самостоен настап. Деновиви граѓанската платформа Македонски концепт, која произлезе од реформаторите на ВМРО-ДПМН, најави подготвено за учество на изборите.